кога имаше потреба да се зголеми цената на електрична енергија заради надворешни влијанија, пред се заради зголемена цена на увоз, и реално ЕСМ имаше цена пред 2 години од 34 евра за мегават час, што е една неодржлива ситуација. Регулаторната комисија за енергетика ја зголемуваше цената на електрична енергија, не сме бегале од одговорност. Но сега треба малце да застанеме, да направиме анализи, што се случило во 2022, што е планот за 2023, па потоа да се носат соодветни одлуки. И она што е особено битно сега, е треба да го видиме влијанието на воведувањето на блоковската структура на потрошувачка кај домакинствата. Верувам дека голем број домакинства инвестира и во енергетска ефикасност и инвестира во начини на грејење кои што се обезбедува со помала потрошувачка на електрична енергија. И таа намалена потрошувачка ќе му обезбеди и на ЕСМ како компанија која што целосно ги обезбедува потребите, да има вишоци на електрична енергија кои што ќе ги продава на слободниот пазар по високи цени.